Мајцо, срамота ви се. Слушајте ве, немате право на ова. Не тоа ми е напад. Зашто така да се рече, ќе ви исрало тоа. Кого мене? Вас се ми кој. Мене само мртво. Дали го гледате ви ово? Гледам што е ово. Погледнете. Дозвола. Се одобрува на Миодрак Кучич Тудек. Целување на улица Три Слави, број 17, Стамбен Оце. Да. Ова не беше. Како не ваши? Дозволата на вистина издадена за Три Слави, број 17, само не за оваа зграда. А, како, зар има и други згради, а? Е, нема. Е, па тога за која зграда, ако не за ова? За онаа кучичка што е турна прека туга која. Ама која кучичка? Која кучичка? Зар не знаете, на ова место имаше една потпена солажица, па ми е така да се рече кутнапа и на неизвино место ја зидаме ова лешката ви важица, таа кучичка. А кој го вели тоа? Па како кој го вели тоа? Никој не може да го даде тано, што така да се рече и не постои. Не чекайте да се разбереме. Дали ова овде е и воздушен простор што го покрива број 17? Така е. Е, па јас имам право да окористам тој воздушен простор, а вие ако сакате зидете и облакодер, така ли? Да, така е, само сепак вас ќе ви исрала. Плешката ви важи за зградата што е турна. Ама вам се уште ли не ви е јасно дека јас имам право? Имате, но ќе ви исрала. Ама чекайте, кога ја турнахте старата зграда? Кога ја турнахте? Па, пред два месеца. Е, јас белешката ја добив денеска. Е, погледнате дата. Е, види на вистина. Да. Вие, така да се рече, имате право. Па, секако дека имам, секако дека имам. Да. Кај ќе оставим го? А, тоа, ово, ово. Да. Е, дајте да ви платам. Ево, ево. Благодарам. Пријетно. Така, најназад стан. Мој стан, а? Моја кучичка, мој мир. Е, што значи кога човек има покрив над глава? А, сега за покрив ќе причекаме малку. Така да се реши, ќе треба да причекам. Ако мене не ми пречи да знае. Не ми пречи. Да. А, кудрито? Тоа е премалата, да носам. Носете? Да. Е, па имам калоши, ќе ги навлечам. Ќе облечам пиджама. Ќе ги навлечам калоши. Ќе го отпарам чадор. Ќе се вовлечам по чергите и милина. Така, да се рече милина. Ма жив ми Бога, милина! Значи, што се однесува до вас, ние може да го запреме зидање, да? Зошто? Па кога вејте ка мак и вам ви е добро. Па добро е, само сепак по-добро е да ја продолжите. Е, па што ќе ви е покривот кога имате, така да се рече, чадор? Не, што ќе е. Па поради другите, ќе се вселат уште некои кои се навиктали на покрив, не ли? Да, така е, право вели. А кога ќе биде готова зграда, а? А, кој го знае тоа. Но вие сепак пригответе се за зима. За зима? Да, зима иде. Е, па нема без малку да работите до зимата. А, е, па тоа е наше правило. Што подолго, така да се рече, подолго. А, па кој чека и ќе дочека, така ли? Така е. Што е тоа? Ова, рамка. Рамка? Да, да ја врамам дипломата која ќе дипломира. Па да не стои вака напред. Ти си ја врамам стамбената белешка, а? Ќе ја врамам и ќе ја закачам над главе, ева. И кандило под неја ќе пала. А денешниот ден ќе го земам за свој летен роденден, зашто денес, верувајте ми, се роди по тоа. Да. Ама, јас ве задржувам, а? Не, не, готови се денес. Ама работете ви, работете. Си одите, си одите. Само уште едно да ве прашам. Каде ќе биде купатило? А, купатило, ево. Таму? Да. Но би било подобро да го знаете за пазачко. Кој пазач? Чичката што ја чува зградата. Тој е пензионер, па има тоа чувано доброволна база. Како бе зарчува бадијал, а? Не се чини. Абе, тоа значи дека форми локо на станот, а? Изгледа, постојано гледа, благо речено, постојано ги трла раца. А каде е да го видам? Каде е да го видам? Е, не знам, во време, во сега шо овде. Сега треба да најмем, туку, ајде ние да си одам. Ти си одите, а? Да. Е, па добра тоа, ще пријат. Пријатно. Пријатно. Но вие мислите сериозно да спијето. Ма најсериозно што ми бари. Пријатно. Хајде, пријатно и добра ноќ. Бадилото рече дека ќе треба да биде овде. Запатено! Запатено! Кој е таму? Пепи! Кој е Пепи? Јас сам Серус. Од каде ви е овде? Серус. И вие? Како ви е тоа треба јас да ве прашувам, јас сум првиот. Слушайте вие, имате ли вие стамбена дозвола? Е, тоа го не. Е, па како тогаш ќе се вселиле? Илегално, половина час пред вас. Пушта не ме видел никој. А, ќе ви изпал, ќе ви изпал. Мене? Да.
тогаш ќе се приемам како ваш подстанар. Мој подстанар? Да, да. Аби како кога и јас го добив овој стан како подстанар, како мој подстанар? Не, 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 подстанарот може да има подстанар. На, подстанарот? Подстанач. Дали се представ? Мирко Лазич, Пепи на Галеновика. Пепика. Мишо Кучи, студент. О, значи колеги сме, а? И вие сте студент, а? Студент, како што сте, не, апск. Ама јас сте вирото студент. Да, и јас нисто така. Лазич, Пепи, студирам. Така и вие. Ама, јас сум абсолвент. Да, и јас исто така. До каде стигам, Пепи? Абсолвент. А она на третиот факултет, по четврти, па трети семестр. Не, ах, сма, вие сте невозможе. Па еве ја го индексот, деве. Погледнете дека ми е завршен и последниот семестр. Види, на висти. Штета, што ми требало? Јас бев дошло кога вториот семестр. Се мора да се вратам на ново предот и така три пет. Нема врзи. Од лунката по гробот? Најдоброто е школското време, да знаеш. А што работите вие сега? Примам пензија. Каква пензија? Детски домот. Учите ли ми се чега нешто? Не, играм лотари. Ја чекам премијата и тогаш сум глави. А каде седевте доста? Кај бабата. Женети сте? Те е сега и ке не сум ни спрдир. И жената или бабата? И жената, и бабата, и дедото, сите. Велам дека не сум продуктивен. А ми се чини дека таму кај нив? Би бил среќен му брат. А кога се оженив? Пред една година. Се запознавме на море. Таа убава, јас пак елегантен, да. Навистина интелигентна, а ги спомнуваше сите услуги. Идеална, а покрај сето тоа и вселлива. Како? Вселлива, вселлива. Веднаш се зедовме и се вселивме кај. Тоа што ја почна да чека да фатаме која работа. Чека, чека. Чекав и јас. Времето си вредеше. Не озади ми некоја некој од мене видува ништо и ме изфрне. Ей, така брзо. Прво ме трпеа долго. Од првиот брак ме изфрнеа по три месеци. Од првиот? Да, бе. Ово ми беше втор брак. А вие? Колку пати се жените, а? До сега ни тоеш. Не. А, не. Да. Тогаш вие не можете да го разберете тоа? Кое? Ајде, добро, како јас сум куче тебе, ба. Дали и ти ви сврлија со истата мотивација? Со истата. Велат од мене видува ништо. А јас знам. Интимно чувствувам дека во мене има нешто. Лези овде. Некој ѓавол, некој гений, па само брие, брие, брие. Чупе некој? Да, кај стари, ушли сте овде. А, па историте си отидува. Па кој е тогаш там? Станари, станари сме тука. Да, станари? Какви станари бе? Станар! Стана! Здраво! Здраво! Што барате ми овде? А? Кој? Вие! Па како што барам овој мој стан? Кој стан? Овој! Каде ти овде гледа стан, а? А чии се ви овие работи? Ја, мој се всели. Слушай, синко, дај си ти нормално. Каде си се всели, а? Е, во овој стан каде можеш да се всели? А вие сте чуварот! Се разбирај. О, мило ми е, господине, мило ми е. Дали го гледате ми е ова, а? Што е тоа? Еве, погледнете, погледнете. Стамбена дозвола. Да. Стамбен оцен. Знаете ли вие, машко, за ова се оди во АПС, а? Зашто? Ова е фалсификат. Ама како фалсификат, се во ова? Ова е печатот, подписот. А, тоа така не може. Не може. А кој ми го дадете, а? Сто мениот оце, кој може да ми го даде? Тоа така не може. Што мислите вие? Го чувам ова овде веќе два месеца. За чие здравје, бе? Ова е мој стан, мене ми е ветен ова. Што мислите ви, а? Јас немам што да мислам, дозволите ми че. Но што мисли тој стан, бе, оце? Чувај ти само, дедо Боге, тоа ќе биде твој стан, а ти е на друг. Три месеци јас не одам на ловење риби поради ова, бе. Ама слушайте, па има и други соби, селете се и вие. Ама кој го видел тоа да се вселува на гол темел, а? Кој пак видел да се вселува некој кој ќе биде готова зградата, а? Право велиш, само ако падне дош. Си од навеќе ми е политирач и ми габардиса политирот. Па не можете да имате и нов стан, и нов политиран навеќе, ќе мора нешто се жртвува. Уф, мисто ти. Само чекај малко. Што? Од овие две врати, јас реквизирам. Никој не смее да помине ни за овие две врати. Добро, добро. Ева, а јас ќе издржам да ја мобилизирам фамилијата и да одредам за вечер стража. Што ќе правите, ќе чуваме стража?
Ние седиме од другата страна, што се вели виза-ви. Току вие внимавайте добро некој да не се вовлече. Ајде, чекай. А, си отиде? Отиде. А, јас се рокирам за секој случай. Е, па не моравте зашто. И така во мене нешто врие. Чувствувам дека имам смисла за нешто. Тоа ме влече. А јас не знам што. Па зашто не го изриете вие тоа, па да видите што ја? Не можам, знам дека тоа ви е на уметничко полост. Па тоа, брате, е лесно. Земете ги поред сите гранки од уметноста и ќе видите зашто имате смисла. Пробавте ли, например, еве, да стигате, а? Да стигате. Пробав. И? У училиштето еднаш направи портрет на еден мој професор. И? И му го продадов. И дојдов тука на красниот трговодител поради наведеността на личката личност. А еднаш на час поликом на спитување? Да. Го цртав телото на Волтер. Тоа сигурно било добро, а? На джаво и му го превел стртежот на професор, а тој го зеде стртежот, погледна во мене, па во Волтер, па пак го стртежот, па пак во мене, се бати за стомакот и ме престане да се смее до крајот на час. Добра тогаш е музика, например. Имате ли слух, а? Не, разкакте вече да ви затрете, ако пеја. Дали вие сте пробале да пишувате песни? Песни? Да, песни. Вие се уште нема напишали тоа една песна. Може би тоа е тоа што во мене со годините. Ке морам да пробам. И тоа што уште. Сега време е лесно, имам заседна слоба и дама за работа, што? А каде ќе биде вашето? Е, ова, овде! Да, ако преставам ќе креветот, утре ќе посема шатора, дека мој пријател и веднаш ќе го инсталирам. Шатор го зовате? Да, не дојка ме сторите работа да сум си мирен, што е? И да тоа ви е сигурно. Ама ќе останете по-добро и сега да ме видат? Право верите што порано тоа правам? Да, останете. Дома ли сте ме? Дома сме дома! Да ме запознаа со мојата фамилија, фригувајте ме! Ова е вашата фамилија? Да. Ова е мојата ќерка, госпоѓа Ната. Мило ми е, госпоѓо, мило ми е. Ова е незиниот маш, мојот зет, господин Драгиша. Драгиша! Кучич. А ова е нивната ќерка, мојата внука Љубица. А, ми макнува раката, госпоѓице. Мој сега! Мир Кладич, пети потвара. Чи потвара? Мој? Негов. Кога овој се вселил? Кога добили потвара? Ена, брза рака. Слушай ти бе, да се изчисти за час одове, без разпани. Ама јас се вселив и стварите се веќе одат. И стварите? А, да. Тие сега има веднаш да се изстварат. Простете, од правна гледна точка немате право. Тоа е моја соба и гоќа. Која соба? Е, ова овде, која соба? Ова. А таа соба? Та, таа нека биде. А овој мојот дел да не се вовлекол нека? Не. Најдобро е јас да прегледам, зашто овие подстанали растат како печурки на дош. Ви велам, нема никој. А, добро е, нема никој. Нема никој. Добро, јас сум се вома, ама баш ништо не радам. Зошто не доведе овде? А зошто баш мене ме води? Сега можам да ви кажам тоа. Ево што е работа. Вие сите знаете дека овде се цидат кучи. Знаеме. Драгиша, знаеш ли ти? Да, знам. Тогаш кажа. Вие сите знаете дека јас се јавив како доброволец за да ја чувам оваа град. Знаеме. Вие сите знаете дека јас оваа работа ја обавувам со голем самопрегор и желба. Ама слуши го, знаеме тоа. Ама помени ме работата. Тишина и не преминувај. Вие сите знаете дека јас оваа работа ја обавувам со голем самопрегор и желба, зашто ми беше ветен овој стан. Но бидејќи, оваа куќа се уште не е готова, оваа прва ластовица под станарка долетела овде. Ви дишите Бога. Со какво право? Како може да дојде? Па добила крилца од срапењето. Цеки долета летета. Ај, ја долета врррр како хеликоптер. Море врррр како на млазен погол. Ај, ета, простете. Море има да излета стот тука како летачка чинија. А молам, пардон, просто. Море молам штука. Ама мама, престани. Еве, молам, госпожите, земете во заштита, госпожите. Тиши. Факт е дека овие се селе и никој жив не може да ги исвари. Без кучици. Па можат и на крова да се качат. А што да правиме ние, а? Што да работиме ние? Што мислиш ти, зете? Јас? Да. Жено, што мислиш ти? Упрашувам тебе, бре, а не жена. Овие се седле, а што да правиме ние, а? Да се вселиме ние. Да се вселиме, а? А наместајот? А тош?
Тогаш да не се сувам. Чуй го те, мода, да не се вселувам. Дай за 2 часа се седиме двайца, а за 2 месеца... Тогаш да се вселим. По-добро седи и решаве ги оне твоите вкъщени сме. Навистина, дедо, или да се вселим, или да не се вселуваме. Трето нема. Ай, госпожицата има право, трето нема. С обед на състадената ситуация, от вечерва во нашето семейство, свикувам по-уреда на състояние. Що? Едностранно мобилизирани и со полна война спрема, можеме да запазиме местата. Еве овде. Овде има да стоиме на мртва страшна. Мртва страшна. Е овде ќе биде ключичката, што ја заборавиа германците кога бега. Ќе чуваме страшна. Кој да чува страшна? Сите полето семејство. Сега ќе го одедам и првиот страшна. Смената ќе се врши на секои 4 часа. Не ми се си белки и јас да стражам. Леко сите, а тоа значи и ти. И јас. И ти, и Зето. Јас не можам. Треба да одам во притворија. Секој дезертер ќе биде испрнен од станот и избишен од спискот на стражар. На стража ќе мора да се доаѓа и готов. Ами как? Еве, како прв стражар се одредувам јас. Јас од 20 часов до полнуч. Втора смена е Драгише. От 12 до 4. Ноќ. Но се разбира. Ами јас слабо гледам преку дена, камо ли ноќ? А кој е тој што гледа ноќ? Само напрегнувајќи ушите и се се слуша. Трета смена е ната. От 8, от 4 до 8. А пазарот? Вториот, стража по смејата дека оди на пазар. Тоа значи јас. Но се разбира. От стража на пазар, от пазар во канцеларија. Тоа за тато е многу, тоа не може. Доста, от 8 до 12 ќе оди. А факултетот? Ама што ми е вам, и сте уште не знаете што е тоа воредна состојба. А сега нешто и за дозволите на стражар. Како прво, стражарот не смее да спие на стража. И ако слушате дека нешто шушка, мора да викне 3 пати. Стој! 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 И пука! Пука! Се пука од пушка! Ама не да откаде пушка? Ама секако дека нема да пука истински. Ора, ако треба да пукаме, има и истински да се пука. Така е. А ако што нема пушка, тоа е со секи. Сега, дојди тука и да положиме заклет. Ама дедо, што се подигравате за... Доста, и не скорваја тројот. Дедо. Стој тука. Повторувајте го она што ќе го речам јас. Јас! Јас! Станар! Станар! Готстенер! Ти бре да молчиш и ще ти се малко натрам. Покрај мене жив! Покрај мене жив! Нема да се всели! Нема да се всели! Живи ста бедиот оце! Живи ста бедиот оце! Ами! Факти! А сега за вечерва, новата е краб куш! Краб! Парола! Парола! Трябва ще запамти? Не, риба краб! Ай да пати да си запишеш да не заборят! Нема да те! Не, стави от тук да се заборя риба краб! Краб, това е лесно! Ве молам сега сменувањето на стражата да се врши на време. Сега слободно. Добра ноќ! Добра ноќ! Добра ноќ! Добра ноќ! Добра ноќ! Пријетно! Така, тоа беше Мишо 1912 година. На мртва страша, кога бев здрав, убав, млад, јак. Така еднаш чувам стража, кога одеднаш слушам... Е,
така беше. 920-та на мъртва стража. И Штурец от нея се слушаш. Той! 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 Хапе! Той! И не бе! Парол! Ей, маято! Ей, това е! Бе, бе! Виж! Виж! Бе! Ели имаш тука! Е! Мринка! Бе! Ето, пощете да сега си удри в главата, дори и мозък от пизата. Не, ще не бе, не късна се си. Ама аз не се разбира, Мори, бе, що се? Кажи ми, барон. Аз си дете в сон. Не. Епа. Крапо. Крап, крап. Е, крап, крап. Добро е. Стану, айде по вечеринка и да спием. Добра нощ. Добра нощ, Мирти. Знаете дека ексантипа и пол. Ей, да, знам, не ми е пријатно.
Анелка. Но сепак преголема срека е с данас, што ни најмалку не личите на Анелка. Да, ба, рога. Па, простете, и мене не ми е баш лесно. Зашто се работи за мојата идна баба. Но што можам кога ме љубам од темелот, па нагод? Мојата љубов започна токму од оваа темелче. Со цитањето се развиваше и таа. И колку цитањето одеше побавно, јас толку повеќе ве засакувам. Го славев овој момент. Пред 6 месеци моето срце ми шепна: «Овде, Пепи! Овде ќе дојдеш до стан!» До срце, до срце. И јас го послушав гласот на срцето и ве засакав. Ве љубам! Ве љубам! Најискрено ве љубам! Ве љубам! Како? Ај, ме ли бави Јулио, рече на мене, добро ме рече Јулио. Ова е добро, добро ќе ме запаметите вие мене. Сите ќе ме запаметите. Ама кому му се сакрва? На сите. А означи и мене, а? Да, и вие ке лепнете од станот, како што се осели. Иша, ќе биде по-добро да си ја гледаш твојата работа, слушна? Слушна, ама јас си ја гледам мојата работа и не се облегнула во туѓи стави, како што тоа го правите вие. Како не ви е срам, бе? Како не ви е срам? Мене срам! Да, срам! Срам да ви биде! Сте изкористили приликата додека на стража стоја мусовиот човек. Додека честните луѓе си го чуваат својот прак, вие се вселувате и ги умилувате вашите работи преку прозор. Стара жена па се провлекува преку прозор. Епа вие кога сте толку умни, што не поставите стражи и на прозорот? Море, како што сте и дожако ке влезете. И што сакате да ме пуштам тука да се ширите, нели? Уф, уф, да даде Господи вие така да се ширите. Ние тројца во една соба, а Господјата само во една соба. И пред соби е, е! Кој е пред соби? Е, ова овде. Тоа е моја кујна, а не ваше пред соби. Видите, мол, да не сакаш од мојата соба да си направиш и шпајс? Е, што ќе правам јас после, тоа си е моја работа. Е, кога тоа после? Од која би ти избрлам тебе од станот. Знаеш што? Јас можам да си одам само од станот и тоа да извршам замена, овде да доведам некоја семејство со дете. Што да замена? Па мојот дел од станот. Соба, соба за девојка, пред соби и купатило. И за собата за девојката, ева како си избришите устата. Не можете вие да држите празна ненаселена соба. Аре, јас сум будена што воопшто и зборувам со тебе. Пешто ми. А, никако не. Не смам да влезам овде. Пак некој ќе ми подметне букет под нос. Без прави, Сергеј. Господјо, господјо, ви молам да ми простите, господјо. Ве молам да ме сослушате. Работата е во тоа што јас искрено ја љубам вашата ќерка и како да ви речам, нели вие повеќе и не ми се лутите? Е, молчењето е знак на одобрување, да знаете. Јас знам дека... Што? Ја нема? Уф, и што да правам сега, се расипа? Што? Што е? Ја нема сам. Уф, опасна на Петина, бега по на едно третото уроче. Бегаше? А зошто? Остави се и изјави љубов. Изјави љубов? Да, мисля дека с тржавницата е Любица. Любица? А што имаш ти со Любица? А ништо. Сега за сега постои само симпатија. Од овете страни? Едностърно. И да изгледа само од мојот. Знаеш, Мишо, два пати се женев за стан, а сега Любица би ја взел макар и само со една соба. А тоа нешто значи... Слушай, ако га не би имала соба? Ме тоа со тега сега како комбинација ме престанема љубов! А, што ќе те? Ништо, и мене предното ме гонеше господјаната. И тебе, зашто ме ти те? Ми ни зеих љубов. А, дар господјаната е твој типа! Мислам дека во тржавницата е Любица. Любица? Што беш ти со Любица? Сега за сега само симпатија. Од овете страни те изгледа. А, не изгледа. Тоа што отпегам јас. Не, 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 не. Ама ќе остави ме на неја, нека одлучи таа. Е, што стои до неја изгледа, ка таа веќе одлучила. Како мислиш? Па така, јас до 70-тина пат ви изјавам љубов. А таа? Јас си зборувам сериозно, а таа се смее. Јас уште по-сериозно, а таа уште повеќе се смее. Знаеш, пача бија да се смеам и така се смееме заедно. Не леаме се. А, ми ме реши дека ќе била друг. Друг? Јас не ја верувам. Мисля дека така само сека се откачи од мене. А не знае дека избрали кој си баш ти. Е, верувај ли, Мишо? Искрено, најискрено ви посакувам. Е, благодарам, благодарам. Е, така е тоа. Кога на сега оваа песна да ја посветам на друга. Што, зар песната веќе е готова? Да, па сакаш да ја слушаш. Е, па ајде. Yeah!
сигурен дека песната која си ја пишал си мислел толку на неа. Туку, слушай, ајде. Со веѓата своја лета, со клетката плете ми, јас по море веслам и гледам иде кит. Тој страшно брза и оди кон кејот, и така брзајки му испаѓа блокејот. Блокејот? Од каде време кит блокеј? Таа тврди стихот, слушай. Китот писнува, па бриснува, па липцува. Ако така и му треба, зашто е кит, што не е циркулец. Не, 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 Орска, кога ми нема. Ама, јас така помислам. Кога напишам, така тебе бака да искрим. Па се па си реков, може и песната да е добра. Само јас да не ја разбирам. Па како да не ја разбираш, ти си ја напишала да не ја разбирам. Ајде, што имам? Може и писател Пепи да го надминал читател Пепи. Зато решив. Да исто ба сам до редакцијата на екористи. Па нека пресуда тие. Е, најубо, тоа ти е најубо. Па најубо. Ја нема, сами сме со Петро. Уууу, за малку ќе загине фотка. Ви, и вие, а? Ага. Секој момент чека се кирата да ја дигне на мене. А, секако дека и вие не сте изјавиле љубов, а? Шта зборува ова време? А, мисле, зашто ме нападнала, бе? Да, да, зашто ме нападнала? Поради старост. Ме зашто не ме зоваше, ме ме стиле. Добро, добро. Еве кафе! Мале, ели
тетка Пола. Епа, как да сте вие, тетка Пола? Добре ли сте? Како сум? Три дена реуматизмот кај ме врти. А како може да не ме врти кога се още не съставени ни вратите, ни прозорците по оците страни? Светува промеја, светува, светува. Така е, дува промеја и мене нешто е овде ме боце. Каде бе? Не е овде, но само, да, да, но само уште малко, тетка Пола. Да, утре се селам. На вистина? Да, то ви в сова. На вистина? Превокласна сова, парно грени. Е, синко, много се радувам за тебе. И аз? Па кај може би да се живее во купатило, студено е. Ало след тоа секој час го дигаме човек. Тема стисна. И зато много се радувам за тебе, лалко ти. Тук, кој сега че ми гледал билджа, ти не се научи. Не се научи, што да правам? Айде, дайте уште едно за последен пат да ви гледам. Айде, ајде, бе. Ба, бе, ке три дена нешто не ли е добро, тетка Пола? Абе, така е три дена, бе, како по-добри? А сте имали некаква тешка препрека? Да, бе, со господјаната. Абе, пред две минути се карахме, кога се запиша на... Слушайте сега, рано предвече цела вистина чу. Што? Што е, бре? Стам бе на контрола на врата. А? Ќе имате кужба поради некоја девојка или соба за девојка, затоа што била празна, а поради тоа ќе платите и казна. Казна? Да, да, да. Колку казна, бе, пишува ли? Абе, ајде, зборувај! Зборувај, девојка! Не, не, не! Стај, ја дидем! Леле, на вистина стои иде! Леле, карте ги, леле, тие стои иде! Чекаме, чекай, чекай! Не ли пишува тук, дека тоа не е празна соба? Тоа е соба след на моја родина, што ќе дойде утре. А, бе, тоа за ник не важи, главно сега е празна. А се гледа овде и вашата родина. Само како да ви свртела гръб, а под рака држи некакво машко. Машкото е лош знак. Е, секако се мажува, што се. Не, бе, два пак е разведено утре, за утре ќе дойде от кого. От кого? Аха. Како се веката? Лула. Лула! Та си че от Крушево. Не, не, луѓе, луѓе, после некој нека рече, нека филджават не кажува се. Кај па ти ја знаеш, па Лула, па та си че от Крушево. Керка ме на душа. Аха. А, мајка Лена. Даде. А, руса коса. Е, па сега ја фарба коса тако е. А, не знам, па ја дистане, на вчера ја видам. Кого бе? Лула. Кај е Лула? Е, овде се мажа ти подрак. Е, тогаш не е да, сто пати ти рекол дека Лула е два пати разведена и дека не е мажа. А, ама се мажа, па трет пат се мажа за еден мој другар пред две лети. А, да ми не знае? Не. Е, живи Бога, јас не ме лажа, па ова и Мишо го знае, не ли Мишо? Е, па... Е, ти бе, да Мишо знае, ти ја знае. Лула, мене да не ми јаве дека се мажала. Е, тоа е таа мачка во Филджан, от една. Е, што е Судбина, не го викаат мачо. Кога бе? На Лула мажот, мимо мачо. Леле, го знам, го знам, мимо мачарот од Младенов. А, Младенов. На Стојан на син. Аха, а на Стојан син. И тој беше со лице. Кој бе? Стојан. Абе, ај, спраја да е Стојан, умре пред две години. А, да, да, умре. Ама овој му е оце. Па и тој ли се вика Стојан? Е, и тој, и сите во семејството се вика Стојан, и братот, и чучкото, и бојкото си. Како да не имам други имена, мало граѓаш. Мачарот било многу угледно, па не сакаат да ги срамотиш, де. Лене, јас да ги срамотам, јас! Јас што во својата куќа што ми ја прибрала целата елита на градот. И ми нистри иде кај мене, аха? И ми тоа полицот ќе деши кај мене. А јас да кај што ми ја срамала. Мене се мене, слава се! Не, тетка Пола, тако ми е сега светот. Вие на неја ја чувате овде собата, а таа... Еве, овде во Филджево, тука во се гледа дека ни го свртела гръбот. Да, сега во центарот на градот има уба, вословен стан. Вословен стан? Аха, и па многу сонце. Опа, и сонце, ба? И добро, што да правите? Што да правите? Епа, ништо, ќе платите казни и ќе ви вселат некого. Абе, ај, за вселување, нека ми вселат некого, ама за таа казна. Што да правите? Епи, си, кај кажеш, што ми
плаќате некого да се всели веднаш, тогаш вам не ви можат ништо. Ништо? Да. И нема да плакам, а? Нема. Ау, Вице. Пепи, синко, ај всели се ти, а? Е, Боже, тетка, пола што и па ја нам да останам така добра сова. Е, добра сова, кажеш ти дека е добра сова. Ама, парно греје, тетка, пола. Па дрва купив, дрва купив, кажемо дека купив дрва, имаме дрвта за тело зиму, што ти прави? Што убаво се живееме кај Францира, ја е вселица. Абе, стака мастерка пола, како да сте ми родена, дето само парно грелје. Абе, ај парно грелје, по трвото се поздрави. Добро, де, добро, ајде се спошно. Само кај да се списува за сценарите. Аха. Дајте ми го пргу, бедаш ми се приор како вас поста. Ајде се. Попрзај, деметка пола. Слушай, абе, ова што го правиш, не ти се чини нечесно, а? Што има тука нечесно? Како што има нечесно? А што ќе правиш кога ќе дојде Лу, а? Мари, ја сам да се пикнам некакова собичка. Пепи, внимавај! Што да ви? Ухо, ваше има ке ми изеде. Тупо, отслушай! Ајде, помогни ми додека за детото е жечко да го пресиме кревето. Ај, жечко! Завети се, чили нечесно да ја лажеш, тетка Пола! Е, што има тука нечесно, ајде кажи. Како што е нечесно тоа што ја лажеш 2 сати овде, тетка Пола? Ај, да не ме често да се повлекуваш во тук стан преко прозорец. Ако тоа е често, тоа е често и ова. Меѓу другото, ти не си морален случесник во сето ова. Јас само те земам како работа рака. Ајде! Абе! Нато, нато! Ајде, дој го остварите! Овде сум! Не си го! Најше го скршило огледало. Големото. Големо. Зошто му давате на тој што шуми да дава? Де си смо? Најше дојди. Дојди. Остави ни. Не, случајно. Во секој случај да не се случи това нешто случи. Случајно пред малку го скрши и лустер. Лустер? Кој лустер? Подове трепесарията. Леле, Господа ти убива. Те молам, стави се, седи, не пипи ништо и ти решавај ги тие твоја. Ама, бури, слушай, за секој случај да не се случи па нещо случено, седи ти таму во стражаниците и решавај ги оние кои те вкрстени зборови. А тоа, ајде, дојди да го внесеме и стол. Лада. Што бараш? Ја барам за кажалата да си го закачам палото. А која закачалка ја бараш, дали ова од овде или она од кубатилото? Која од кубатилото? Она што... Нека оставаш лепица да сте вие. Ај, јас ми излез так. Не знаем, нямам връзка, не знаем, нека. И што ти рекате? Е, па и рекате... Любице! Вид морска риба, последно кубки, првата буква С. Сом! Да, сом. Ама... Ама не е сом, бе. Каде сомот да е морска риба? Не, не треба со себе. Сардел! Благодарам, Мишо. Вие, Пепи, ништо не знаете. И што реков? Е, па и реков дека ја љубам, а поправа дека вас е љубам, може... Ај, јас ти реков дека сакам на прегранитината, нека помина со вашите дека. Не знам, не ја врска. Трудно само така. Ај, да го ќе шуките, ај, разберам со сум бакиш. Ај, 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 надо, помина малко, помина. Е, оди, оди. Десно малко, десно. Ај, пази, пази. Оди, па! Направете раскрсни са соба. Треба некој сообраќај да покажува кој во која соба да бидеш. Е, па кога имаме стражаница, можеме да имаме и сообраќај. Кој разговарува со вас, Луи? А? Ама, бе, кој... Да, наша прозор. Кој зборува со вас, бе? Кој зборува со вас? Пуштете ги децата да го внесат кревето ти готово. Е, баш не! Е, баш ќе го внесе! Е, нема да го внесе! Нема, ама ја не бе го остава. Јас сум за купец. Малку што, малку вие, што вие се облекате низ прозорот, посакте и другите да им облечите. Никој не се вовлекува! А чие тој? Ба кревето те на Пепи! Мој кревето те, мој родиот сам тетка Пола, нема да дојдам па се вселувам, јаца! А кој би го дозволи тоа? Јас! Која сте пак вие да давате стамбен дозвол? Епа тоа си е мој дел од старот и јас можам да правам од него што сакам! Што е, не можете! Јас не дозволам да ми минува ни скујната било. Ни скоја кујна на стопа ти ти реков тоа е мој предсоби, а не твоја кујна! Видиш и ти Бога! Малко е на господјата соба, па варуш ти предсоби, а јас да готвам на крова! Епа ти ако умееш да готвиш, ќе се качиш и на очето ќе готвиш, ама ти што не умееш да готвиш, тоа ти е твој проблем, да не е твој проблем! Ај тоа го правите би, а јас сега ти си ја тесам. Е, ај, не си го па јас заедно со тебе да го ја. Ајде да видам!
бомби и убийства. То се не ти го наметна моя стол на глава. Да, молчи, да! Оди там, оди! А убия ли през тия ли ти? И ще призвя! Физика и химия. Па да, не знам ни физика, ни химия.
Како рече дека си викала на другата? Ще ги привекла еднородните елементи, а? Кохезия. Кохезия? Да, да, ете, тоа мене ми треба за ува. Кохезия? Да, моа? Трети, драги. Драги. Злато мое, се прашуват, не сакате ли да се прошетаме малко? Заедно? Да, да, ние два и... Господи, разбира дека така. Чекайте ме, я само да се обръчам. Ви са го чули ова? Ветерот дуна се пишири ги едната соба на Видикотка. Ма нема што да ми објаснувате! Нема што да ми објаснувате! Нема ништо! Ама кај сте ми изделува се се знае, нема што да ми објаснувате! Ама нема ништо веќе меѓу нас, Любице! И шо? Како изгледам? Добро.
ti ne mi je pripisuješ tužbu, a? Ne posle da dopišao. Zar tebe ne ti pričat ove crvi? Da, sakav da ga vnesem kaj ne ima soba. Pa kada da vnesiš bo soba za spijenje crvi? Pričuvaj ga malo ako sakaš i pripiši mi je tužbu. Ajde. Lula ne je doma. Ne znam. Zvoješ je dva pati? Da, izgleda za vas. A ti ne me je pripišivaš tužbu? Preposledi. Bitna mi je! Mišo, smetka за струята стиг. Свига окучи от совет брък. Ама не си сите тука. Свига ги, щом че дойдат и припиши ми я тужба за половина час. Айде. Добре. Не съм солила,
предчувствувал. То е она што ове со години врие, врие, врие. Чувствувам јас некако поган да ли го пишу. Ове не има оган? Оган од 400 болт. Во главата како да имам пожар. Разбирате, пожар. Абе, синко, зашто ти не идеш на доктор толку оган? Не е доктор, из краја да е од мене. Ама, тетко, па не го разбирате вие тоа, па тоа е творечки оган. Пепи, вие сте вистински гени. Разите ми, велата. А, сите сте тука. Мишо, покажи им да се разбират поради она конференција. Доп, доп. Мишо, дай ми она сметка. Дай ми она тужба, некој да не јаде. Че ја припишме покрисно. Што сака овој пак некаква конференција, не? Да, стигнала сметка за струјот. Аха, се му се чини дека тој многу плаќа, бе. Ние не плаќаме, дај ме. Слушай, дај ме да биде таа тужбата да не ја подиви. Тужбата? А, стишме толку наред. Што им? Седи тука, има да се решат некои работи. Ама нема време, треба да го... Ова е лекарска конференција и брако ќе завршиме. Оде се игра. Гула, вие не сте член на кучија совет и ме мова да ја напушите просторијата. Многу ми е гајло. О, гледање, Гула. Дали си од кучија совет? Тука си ја дека. Ото што почнем, а? Ајде, да. Козата го турнала легено. Ете како се чува народната имовина. Не, не, народната имовина, па легенот е лично моја собственост и аз сам да си го купи под кај народни имовина. Ако легенот е ваш, плоските се народни. Знаете ли вие што е тоа кога ќе паде нешто вразлив, а? А знаете ли вие што е тоа кога вие тепите трва во вашата соба, а? За мојата соба одговорам јас, а плоските се народни и не дозволувам вони да се турка. Леле да се турка, па ако го турнала легенот, не ја турнала ката, така да, нема работа. Да. Ова како што започна... Бака, беќе, не може да свиќе. Не може, не може. Кучно од собете свика за други работи, а за овие работи се преселени метрика и на нешто. Уф, уф, видите да ме уплашиш. Его, мело, мало се заплашувае, току да ви кажам како ќе помиеме таму. Како се си пишу? Пак се здражува, пак се здражува! Тека, освете ги здрастите! Се молам да не се размоделила ситуацијата. Патајте! Кучи од совете свика за други работи, а не да слушаме как поединци ми јаучат. Тие денес да дојдете сметка за струја. И сметката изнесува 68 милијари динари. 68? Да. Е, сега да видиме кој колку ќе плаќа. Па нема само јас да плаќам, а другите да трошат. Тој плаќал. Ајде, вие плаќаме. Плаќате, ама колку плаќате? Така заеднички да се договориме да не се караме. Ајде. Тие сите знаеме дека решота голта струја како чумата деца. Само тоа на душа има 20 милиони. Мојато мало решопа да троши 20 милиони. Мало, ама кори по целте. Тоа го велите вие. Е, не, вели, тој туку сметка. Да. Сметката вели за вашето радио што свири целден целно, целден целно, ча? Се знае колку може да потроши радиото, а колку решо? Се знае за решо! Па се знае, 20 000. Видиш и ти, Бога! Сигурно! 20 000 за решото, 5 000 за секоја сијалица, 10 000 за ноќата сијалица што гори за косата, и 5 000 за звончето. Како рекохте за звончето? 5 000! Па звончето сите го употребувам! Па и сите плачат! Еве, јас за звончето давам 2500. Уу, види мајка! А вие 2500 ја тетка пола пет. Е, зошто така бе да добро? Затоа што за мене звони два пати, за неа звони 4 пати. Кој да се троши струја и кој да се плаќа? Е, ово е не е нормален. Ово изнат и јас да ја платам целото струја. Пако те веќе ја платиш. Нашто? Е, молам да самото да не се ја плати. Ти ќе ми кажу? Е, тоа што ово ми ја се. Ама, тако, тако, или пака не мора ти да бидеш како не. Ама, немам време, додека ги завит кај сармите, дошло плот. Како сад? Од лозов лист. Од лозов лист? Да. Ого, зелени горе, гранце со киселом. Мислем, па заборави. Да заборавиш, гранце со киселом. Па сарма од лозов лист не оде без киселом, неко. Па сам. Знаеш, Мишо, кога добро ќе се искрчке. Сармата. Па од лозгар, полни го со ладно млеко. Е, може и огрот, не? Па ето се ми е там. Горат, пите, овче, па со нож не го сече. Оди ти заметува, а јас ќе се трчам. А, со старата? Од петнички причини се облагам. Е, како ќе облагам? Ако продолжи вака, јас ќе морам да ги одлучам.
položam ispitite. E, moram da rešim ovaj stanovni problem, vidite, i mene mi je nužda tu si još za rabat. Si rešio da rabatiš neš, da? Da, slagam li da dan zbirka pesmi. Kako bez zbirka pesmi, kako imaš napišena samo jedna jedinstvena pesma? E, pa kaj napišem u štenje, ja ti presam kako odraka, bebe, vakne. E, zajedno preko da je gotova zbirka. To je samo napad, dajte. E, miso! A čekaj, ti kaj imam da razgovaram s ovo? E, prosti, pepe, mi puka glavata od ovaj ljubutija, će pojda me se radno. E, da ti kažem sam jedna rečenja, drupa, drupa. A mene je zbor. Hajde, kaži. Kohezija? Ama nemoj. Dotam. E, bravo. I čestita. E, blagodaram. Sve emotivnite? Pretverenja, vibraciji. Radimo se oscilaciji. Gledam ste oksilaci. Gledam ovaj da ne se majte. A, gospodin ti ljubite. Da se nešto. A, što mislite je za ovo? Kako što mislim? Pa, vi se dobro jeli? Ma zašto me prešuvate? Pa, onaka provizorno mi je šarmantno. Ma da, šarmantno je. A, znate što ima novo? Ne znam. Da se zaljubite. A, to ja znam. E, od kada zna? Pa, sega vi mi rekao ste. E, da, tako je. A, zar ga nešto razumate? Ma se radujem, toliko mnogo se radujem. Pa, a ste kako znate i o koga je vljubena, ne? I to ako znam. Pa to je došto ne viče stita, tako je znaje. Komu? Pa mene, komu? Vama, zašto vas? A mi na koji drug? Pepi! Ajde, duma. Pepi, dragi. O, rode, vam moja. Što? Poveće, nemate pričina da bijete ljubovno žena. Ne, ja si Pepi se sakam. Ali to, dobe te strani. Hvala, Bogu. Ljubice! Miša! O, ljubice! E, najna koja je ova praznična stola, malku poezija. E, taka, na sekanje kako je pot naučat. A na sekanje kako je pot naučat? Što je ova? Ženska napasa za švitvrti na nekumanja. Daj me moći, ti poslušaš? Ako ovde beše? E, mi ako beše daj mi. To je. Šta je? Šta pa ti je to ne dalo izvijeta tušmana da boga ja nekovata na tetka po? Ja sam se ovo razmislio,
како правник, да ми дадам еден обшти едноставен предлог. Така, така. Епа, толкаш да зволете ми да се повлечам 5 минути во некоја мирна соба, за да ти ги стрега мислите. Е, Пепи, оди во мојата соба, таму е мирни шмирни. Е, ми благодарам. Само пазите на надгрзиш на топшот на некој мак. Абе, гледа си е твојата работа, оди Пепи таму, баш нема глисни како ви некој. Дали си служувате дека се тоа, што ќе ви изгласаме со мнозинство, гласови ќе стати веднаш на сила? Се служувате! Ајде! И ве молам потив, ко зборувате, за да не ви пречите во размислување. Абе, оди, оди, оди! Абе, не може! Ајде, тиши, молам! Екипетски парол, што две се пушат! Шо, молам! Екипетски парол, со 10 буфи, првата Т, третата Т, петата Р и 10-та Н. Тутан камен. Како? Тутан камен. Знаеш? Ако знам ја слово, бе, што мене не е. Да текнеш да даде бока. И да пукнеш и да треснеш да даде бока. Ме, ако е мама, потив кој зборуве. Што прво не? Е, го слушам вашиот глас. Ме. Сеја пау. Зачин со 5 букви. Мау види. Имате ли некоја буква? Втората И. И. Значи. Мерудија. Хе-хе-хе. Втората И. Кромик. Нема шепи. И. Макданос. Не, петот. Макданос, петот. Абе, Макданосот не е сачи. Ти ќе ми кажеш, Макданосот не е сачи. Кога ќе си искаш како веќе сачи. Тогаш ситно исечке Макданосот. Кога ти му така една шака, како сачи не е. Не, сачи никото. Ти да шакај мене нарешт. Сигурно доаѓа на големиот пост да се испости малку. Е, тоа би можел да се испости со вашите чорби. Што? Ја да готвам чорби? Ти готви шорби. Да, готви за козата. Па и таа па добро се храни од вас. Бар умеам да готвам, ако не умеам да оговарам и спреткарам како вие и ова целава. Не, не, пусти, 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 не, не, пусти, мамо! И за кршто зборките се кажа. Да, да. Да, готво. Та не умеа ми палачинка да сватам. Па и јас, ма кога пржат палачинки. Па кога ќе завртам 4 пати во воздухот, еве вака. И на крајот ја дочекувам, еве вака. Уф! Сигурно играла на овој години тенис во митрополитот, па умее. Ама да страшно се вижа! Па не можам само да ја да га! И ја не ја кога ни се не ја! Ајде! Тоа ќе стапи на сина. Да. Граѓани, граѓанки, белограѓанки, станари, подтанари, надстанари, цевлари, златари, питомейкери, дозволете ми да го известам својот спасоносен предлог. Да го чуеме, ајде да го чуеме. Кога се најдов сам пред себе и во себе со овој наш проблем, изгледа самиот на себе како Давид пред Голијат. Пред овој почнат се. Ама скуси, бре! Ќе скрзам, де ќе скрзам. Значи, кога се најдов самиот пред себе со овој наш проблем, изгледа како хирург со хирурски нож. Па го исечкав на ситно, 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 ситно. Мисицка е место за кога да го ама на работа? Рада, мир! Добро де, добро де, добро. Го исечкав на ситно, ситно, ситно на неговите составни делови и ги добив следните елементи кои што го сочинуваат овој наш проблем. Ајде да ги чуем. Тие елементи се. Една прорава. Две соби, едно купатило. И една тетка пола, две волчија, две девојки и останатите делови на просториите кои што го сочинуваат овој наш проблем. Тие елементи се. Ги кажа дека еднаш една полазна соба и да не ги направам уште. Добро, верајте. Прво е така, да го слушаме сега првиот предлог. Ајде го чуваме. Првиот предлог е. Козата веднаш да се изфрли од купатилото, затоа да биде слово. Уме предлог! Уме предлог! Зари ти си купен? Не, е, кога се опраша обштите интереси личните од Багија. Кој е за овој предлог? Е, два, три, четири. Кој е против? Предлогот се со 6 према 1 против. Кога ти воле да си изправи за купатилото да биде словом? Е, јас не воле да се! Но ти исто то решава! Но ти исто то мора да се слуша! Мора, мора, те пропола мора. А бе, да се мора, се ме нашли мене завршено! Точка е разно. Кој е премок? Да го чуеме, да го чуеме.
знаеш да я вземеш. Косата! Дали ова е? Ваша желба или не пресилва стърпението? Да, наша желба! Па тогаш нека ми е срещен! Да, това не ми ми срещаш! Ясно ли майка и ясно не да... Чекай ти, Коли! Ти си не си майка, ясно тебе, татко! И да молчиш! Добре ли виж! А некой ден, те точно докторира! Хубава двойка! Да, хубава! Че заземат само една слова, няма да пречат! Е, пак нека ви е пречат! Драги, ще задеги още като ти омажи вечерката! Дали вода ръм или вертикал? Лисо! Айде бакни рака на баба ти! Айде, айде, ти е бакни раката! Ето, дай ме сега! Оставете ги овациите да послали осладеният предлог. Да чуеме! Третият предлог на деният трета е Гула и аз да се регистрирам. Отлично! Браво, Мими! Гула, не ме пръв път да се бавите до тук пейна се жена. Аз да се регистрирам бедни случаи. Браво, кой е да? Сигай, Мори, не ти е пръв път да се бавите. Гула, вълно ме, побивате! Сотко, а я? Соба! Тук, а, оставете ги ръцете да после се годиме са последния. Абе, Добре, само това всяка да знам. Да, ти го! Това е! Това е! Това е! Това е!
тука сега. Майста Батуца и каната да й махне раха на майка и... Айде, Нато, айде! Айде! Ето, Нато, Васила! Васила! Сега, Мисо, молам! Оди ти, издали ли госпожата, ти обе цело ръка да сечат месото за старата? Да, че сечеше ми како. Каната и тътка Пола, нека готват, а дедо Боге да отият за... Балонче вино и кисело млеко за сарната. Да, точно. Живеем е като кубри. Да се знае како си не е голема фамилия, но малста. Кой е това? Кой е това? Добър ден! Добър ден!